Штипската градинка Астибо ќе биде првата воспитно-образовна институција во регионот која ќе поставува фотоволтаични келии за производство на електрична енергија. Поставувањето на ваквите панели е и последна фаза од проектот за зголемување на енергетската ефикасност во оваа градинка. Последна фаза од овие еколошки проекти ни е прекугранична аплицирање на проект со меѓугранична соработка со општини од Република Бугарија за поставување на фотоволтаици на матичниот клон за производство на електрична енергија за нашите потреби, значи не за према надвор, туку за да се обслужат сите потреби, бидејќи тука ни е и главната кујна, тука ни се и пералните, клонот е голем, најмногу занимални има, значи потрошувачката на електрична енергија во овој клон е најголема. Досега законот не дозволуваше детските градинки да поставуваат келии за производство на електрична енергија, појаснува Митров. Сега со измените, но и со обезбедувањето на меѓународен партнер, може да се реализираат и ваквите проекти. Аплицираме со општина Ќустендил, исто така со детската градинка од општина Ќустендил, а проектот е некаде околу 600.000 евра, од кои што парите по процент се доделуваат во однос на носителот на проектот и вториот апликант. Ние сме таму носители на проектот, така да поголемиот дел од оваа сума треба да ја добиеме ние, но одлуката ја имаат луѓето од оние кои што ќе го одобрат проектот. Во регионот градинката Астибо е пионер во имплементирање на проекти за зголемување на енергетската ефикасност. Имаат поставено соларни системи, а во текот на овој месец ќе биде пуштен во употреба и бунарот, каде што техничката вода од него ќе се употребува за наводнување на зелените површини, а ќе бидат приклучени и казанчињата во детските тоалети.